Со традиционални специјалитети од праз, жителите од населеното место Градашорци, општина Василево, ја промовира оваа градинарска култура и побараа од надлежните поголема поддршка за производството, но и организиран пласман. Има многу специјалитети. Оваа година избрав да направам солена торта, нешто најизменично, поинтересно. Оваа година поготвиме погачици со спраз. Со сирење, има и пити. Да, тој е тоа толку многу здрав во исхраната на луѓето и затоа има многу специјалитети. Додека едни ги дегустираа специјалитетите, земјоделците се обидуваа да го продадат своето производство. Тврдат дека нема организиран откуп, а цените се ниски и не ги покриваат производствените трошоци. Цената од 150, ако не, до 150 само, да. И ќе видиме, може да биде и 100. Има нешто гледав по 120, 110, оде нешто у пазарот. И така е. И знам, повеќе имаме и трошок. Со пласман ли? Как знаеш, така ќе работиш. Ако знаеш да кланташки, ќе го продаваш, ако не, пак си го врнеш. Празијадата во Градашорци го оправда своето постоење, бидејќи годинава присуствуваа гости од цела држава, но и од соседните Бугарија и Италија. Празијадата како културна манифестација и посебно обележје, не само што е од значење за општина Василево, туку е од значење и за Република Македонија, заради тоа што препознатливоста на Градашорци по производството на квалитетен праз е значајно и е препознатливо не само за Република Македонија, значи на пазарите во Република Македонија, и од посебно значење и за пазарите надвор од Република Македонија. Наша интенција е да привлечеме повеќе откупувачи, вели градоначалникот на Василево Ванчо Стојанов. А целта на ваквата манифестација е на едно место да ги собереме откупувачите, преработувачите и пред се она што е најзначајно, земјоделците, тие на едно место да дискутираат, да разменат свои мислења. Празот во населеното место Градашорци е застапен на околу 500 хектари, чија берба започна деновиве.